Добро утро на сите, каде и да сте. Немојте да бидете како болвата. Постои една метода како се дресира болва. Болвата е единствен жив створ на земјата која може повеќе од 100 пати да ја прескокне својата висина и својата должина. Но има начин да се спречи во тоа. Земате тегла, ја ставате болвата во неа и ставате капак. Болвата скока удирајќи постојано со главата во капакот, сѐ додека не сфати дека преку него не може, а главата почнува да ја боли. После тоа ќе продолжи да скока само до капакот. Кога ќе се случи тоа, слободно отворете ја теглата, болвата никогаш нема да скокне надвор од неа. А и ако ја пуштите во природа, до крајот на својот живот ќе скока до висината на теглата. Сите ние во животот сме имале скокови од кои не болела главата. Но, земајќи во предвид дека тие ситуации поминале, можеби е време да скокнеме повторно и можеби капакот веќе не е тука. Немојте цел живот да бидете дресирана болва. Доколку веќе не сте, заследете го овој YouTube канал со притискање на копчето Subscribe. Тоа ќе ви одземе неколку секунди, а за нас ќе значи многу сознанието дека утринските приказни ви се допаѓаат. Ви посакувам прекрасен ден.